24 сата го тражав цела ног. Ни риди што остана, ни стари куки погарада по центро, ни сокаци, ни друго трето. И пријавиме на полицијата, и полицијата тражат, и ние тражеме, ушери дето не е. У центро на градо било тука кај площадо. Кај площадо било наседнат на некој картон, како да просе дето, ставили го да просе, пари ли му фрлали, не знам шо. И дето, тоа време го имало некој саат, некој време, после го снима дето. Значи, со двојца малолетни деца било. 3-годишни дете, не можеме да го најдеме. Ја сега со полиција, натамо, ваму, шетаме, тражеме. Што да кажам, со стрека да се најде и сакам живо, здраво да ми се врне сину.